СДСМ живее во паралелен свет, бидејќи прашува за Груевски, а не го споменува Васко Ковачевски, потенцира Христијан Мицковски, одговарајќи на прашање. Од опозицијата сѐ уште не ја научија лекцијата и сѐ уште живеат во оној свој паралелен свет, па никако не можете да слушнете, да речеме, да го повикаат Васко Ковачевски да се врати и да се соочи со правдата. Мицковски ваков критичен став од СДСМ очекува и во наредниот период. Имам чувство дека набргу високи функционери од претходната влада на СДСМ, поранешни премиери, претседатели на влада, нивни блиски од семејството и така натаму ќе бидат опфатени со одредени прогони. Имам чувство, не велам дека имам информации, имам чувство. Очекувам дека и тогаш кога тоа ќе се случи, исто така ќе имаат вакви пресконференции и тогаш нема да велат дека тоа е политички прогон, туку истите тие ќе ги повикаат да одговараат пред органите, односно да ја докажуваат својата невиност. Споменатиот Васко Ковачевски е бивш директор на РЕК Битола, но веќе подолг период е недостапен за органите на државата, откако заедно со уште десетина други е обвинет за милионски злоупотреби во комбинатот. За него е распишана потерница и претпоставка е дека е засолнет во Австрија.